Мир Чацев е роден на 20 октомври 1915 година во село Ореовец при Лепско, во земјоделско, но и истакнато македонско револуционерно семејство. Името го добива по неговиот познат стрико Мир Чацев Прилепски војвода на Тморо. Основното образование Мир Чацев го стекнува во родното место. По завршувањето на четвртиот клас, Мирче продолжува со своето образование во Прилеп, а подоцна и во Битола. Матурира во летото 1937 година. Мош не рано го носи бремето на своите родители, кои заради револуционерното минато во нивното семејство, честопати биле изложувани на бруталноста на големосрпскиот режим. Запознат со семејните револуционерни традиции, како и со страдањата и стремежите на собствениот народ, Мир Чацев станува огорчен противник на тогашниот режим. Свесен дека само преку образованието може успешно да се спротистави на тогашното беззаконие и да му помогне на собствениот народ, Мир Чацев есента 1937 година се запишува на Правниот факултет во Белград. Станува активен член на студентското друштво на напредните македонци во Белград по име Вардар, каде се спријателува с Кузман Јосифовски Питу и Страшо Пинџур. Во 1938 година Ацев станува член на комунистичката партија, а во летото 1939 година ги формира првата партиска организација и првиот месен комитет. Во почетокот на 1940 година бил испратен на илегална работа во Скопје, тука ја организира партиската техника на Покраинскиот комитет и заедно со Страшо Пинџур го подготвуваат печатењето на весникот Искра. Во јуни 1942 година тој станува привремен секретар на Покраинскиот комитет. Заедно со Кузман Јосифовски Питу се залагаат за примена на курсот на вооружена борба и пристапуваат кон формирањето на неколку нови партизански одреди во Македонија. Заедно со Страшо Пинџур во септември 1942 година излегле на терен со намера да ги посетат партизанските одреди и партиските организации во Велешко и во Прилепско. По претходно предавство на велешанецот Георги Црвенов, заедно со Страшо Пинџур бил уапсен на 19 декември 1942 година во Велес и веднаш однесен во Скопје. Иако е подложен на сурово испрашување, Мир Чацев одбива да даде било какви други податоци за организацијата, освен неговото име и неговото презиме. Бесни, поради неговото херојско држење, немоќни да го скршат неговиот отпор и да извлечат било каква информација, бугарските полицајци го тепат на смени до смрт. По долго, сурово испрашување и зверско мачење во областната полициска управа, бугарската полиција на 4 јануари 1943 година, без судски процеси, ги убива и двајцата, Мирче и Страшо. Бугарската полиција, за да ја прикријат бруталноста на испрашувањето, го фрлат полумртвото тело на Ацев низ прозор, а случајот се обидуваат да го представат како самоубиство. Во чест на жртвата на Мир Чацев, кој го положи својот живот пред олтарот на слободата, првиот партизански батальон на НОВ на Македонија го носи неговото име. А на 16 август 1944 година тој е прогласен за народен херој на Македонија.